Добар ден, почитувани, добре дојдовте во магазинот за родителство 0 плюс месеци на телевизија Телма. Овој понеделник ќе зборуваме за еден релативно чест проблем во детството – пелтечењето. На возраст помеѓу втората и шестата година, понекогаш кај децата може да се јави физиолошко пелтечење. Зошто ова говорно јазично нарушување се нарекува физиолошко? Дали е нормално? Може ли да се повлече само од себе? Колку често пелтечењето е последица на преживеан стрес кај детето? Што може да направат родителите доколку нивното дете ненадејно почне да пелтечи? Кои се најчестите ненамерни родителски грешки кои што може да го влошат проблемот? Кога треба да се појде на логопед, кога да се побара стручна помош и дали може овој проблем да се реши успешно и трајно. Имаме навистина многу прашања и дилеми поврзани со пелтечењето, кои што ќе ги упатиме на денешната гостинка во студиото на Телма, а тоа е доцент доктор Силвана Филипова, логопед, директорка на Заводот за рехабилитација на слух, говор и глас во Скопје. Ќе погледнеме блок реклами, а веднаш потоа ќе се разрешат многу дилеми поврзани со овој проблем во детството. Со доцент доктор Силвана Филипова, логопед, денеска зборуваме за пелтечењето. Добре ни дојдовте во студиото на Телма и добар ден. Добар ден. Ви благодарам на поканата. Се почесто развојот на говорот кај децата е пропратен со некакви потешкоти. Едно од тие потешкоти е всушност и пелтечењето. Што е точно нарушено кога станува збор за пелтечењето? Кој дел од јазичоговорниот развој? Значи, пелтечењето представува нарушување во флуентноста на говорот, односно нарушување во течноста на говорот, каде што лицето или детето знае што сака да каже, но тоа не може да го каже заради појавата на паузи, запнувања, грчеви, блокади кои што се јавуваат за време на говорот. Не представува едноставно говорно нарушување, туку синдром со голем број на манифестации на соматски, физиолошки, говорно-јазичен, психолошки и социјален план. Значи, кај пелтечењето не е нарушен мисловниот процес, не е нарушено разбирањето. Значи, нарушена е моторната компонента на говорот, нарушено е течноста на говорот, ритмот и темпото кој што настанува како резултат на грчеви кои што може да се јават на органите за респирација, фонација и артикулација, а индиректно е нарушена и самата комуникација. Вела дека проблемот е почест кај момчињата отколку кај девојчињата. Разјаснето ли е зошто е тоа така? Точно, статистичките податоци тоа го потврдува. Значи, во светот имаме околу 70 милиони на луѓе кои што пелтечат. Значи, тоа е 1% од вкупната популација која што пелтечи. На развојниот период, по предучилишниот период, околу 5% од децата поминуваат во некоја фаза или некоја форма на пелтечење, но за среќа 80% од нив успеваат да ја надминат. Е, во таа толкова бројка, поголем број се попаѓа на машкиот пол. Значи, тој сооднос е доста голем, 5:1. Истражувањата кои што се бават со епидемиологијата на пелтечењето укажува дека на почетокот во развојниот период тој сооднос не е толку голем, значи некаден 2:1, во трето одделение доаѓа до 3:1 и веќе во пет одделение 5:1. И ни укажува дека девојчињата и имаме поголем процент на опоравување отколку кај момчињата. Зошто е тоа така, се уште не е разјаснето, значи немаме сигурни докази, постојат некои теории. Една од теориите е дека кај момчињата централниот нервен систем побавно созрева, односно побавна е процесот на миелинизација на нервните влакна. Другата теорија е дека централниот нервен систем кај момчињата е повулнерабилен. Третата теорија ги истакнува социјалната атмосфера на воспитувањето, значи фактор воспитување, а ние логопедите велиме дека причина е говорно-јазичната способност, дека девојчињата имаат подобра говорно-јазична способност од момчињата. А има ли некаков органски проблем кој што може да доведе до пелтечење? Бидејќи ги споменавте, навистина многу фактори влијаат. Да. Овака сека, правени се голем број на истражување дали генетиката има влијание, дали постои некоја органска причина за појавата на пелтечењето, но ниту едно од тие истражувања не е дало сериозни докази дека има органска причина за појава на пелтечењето. Значи, денеска сигурно се знае дека за да настане пелтечењето потребна е комбинација на конституционалните и срединските фактори. Конституционалните фактори се однесуваат на таа специфична предиспозиција за појава на пелтечење, која што се однесува во прв ред на лабилност на централниот нервен систем, периферен вегетативен нервен систем и се манифестира со ниска толеранција на фрустрации,
А срединските фактори се оние ситуации на кои што детето не може да му се прилагоди. Добро, значи не може да се прилагоди на тие средински фактори, тие го провоцират пелтечењето. Значи пелтечењето нема да се јави кај секое дете. Ке се јави кај она дете кое што е предиспонирано за да манифестира пелтечење, поколку се случат некои средински фактори кои што ќе го испровоцираат. Како што е на пример стресот, но за тоа малку подолу во емисијата, ајде да проговориме за критичните периоди за возраста кога најчесто се јавува пелтечење. Еве можеме да идеме на податоци дека на возраст помеѓу втората и шестата година се јавува тоа физиолошко пелтечење. Па зошто тоа се случува? Вака сега пелтечењето може да се јави на секоја возраст. Значи, може и во тинеџерски години? Да, може да се јави во пубертет. И во пубертет, најчесто во пубертетот се рецидиви, значи детето имало пелтечење во предучилишна возраст, заради одредени фактори се појавува и за време на пубертетот. Значи, ние имаме случаи кога детето со проговорувањето се појавило пелтечење. Но тоа се изузетно ретки случаи, значи многу ретко. Нашата практика покажува дека пелтечењето обично се јавува меѓу втората, петата и шестата година, но сепак постојат одредени критични периоди, кои ние така ги нарекуваме критични периоди, кога можноста за појава на пелтечење е поголема. Првиот критичен период е меѓу втората и третата година, кога детето интензивно го совладува речникот. Значи тоа учи нови зборови, се среќава со зборови на кои што не им го знае значењето, потоа има зборови кои што не може да ги изговори. Потоа имаме и интензивен мисловен процес кај детето во овој период и тоа се чувствува малку посигурно дека може многу да каже, дека му недостасува време и брза, но моториката на говорните органи не е спретна и почнува да се заплеткува. И во овој период, поколку околината неправилно реагира, може да се јави пелтечење. Односно, детето од пелтечењето го дели само еден чекор. Вториот период е меѓу четвртата и петата година, кога детето покажува поголем интерес за социјалната средина. Значи, сака да воспостави социјална комуникација, социјална интеракција, поставува голем број на прашања, се појавува љубопитноста, фантазијата, имагинацијата. И во овој период, ако околината постапува нервозно, не му покаже внимание на детето, пак може да се испровоцира да се појави пелтечењето. Третиот период е кога тргнува на училиште, значи некаде шестата, седмата година, ако не е подготвено, понекогаш па и родителите ги заплашуваат децата со училиште. А самата училишна средина може да биде тригер фактор стресна за детето и да биде тригер фактор за кое што ќе го испровоцира пелтечењето. Исто така во овој период преамбициозноста на родителите со поставување на високи цели може да биде провоцирачки фактор за појава на пелтечење. Следниот период е пубертетот, значи тука ретко може да се јави за прв пат пелтечење. Најчесто се рецидиви, значи детето имало пелтечење во развојниот период во предучилишната возраст, но сега заради тој интензивен емоционален развој, таа емоционална нестабилност може да предизвика рецидив. И имаме случаи во зрелата возраст да се јави пелтечење, но е многу ретко. И тоа најчесто после доживување на интензивен емоционален стрес, значи некој шок. И таквото пелтечење ние го нарекуваме абрупно пелтечење. И за среќа ова пелтечење се манифестира со многу тешка клиничка слика, но кога ќе се надмини стресот, со помош на логопедски вежби, се надминува. Сега физиолошкото пелтечење се јавува, како што рековте, во тој период од втората до шестата година. Во предучилишна возраст. Тоа се манифестира, се разликува по манифестацијата од другите форми на пелтечење. Кај физиолошкото пелтечење имаме повторување на цели зборови, фрази, реченици и завлекување на гласови. И клиничката слика може да биде различна. Значи, може да биде едвај приметно до многу изразена, но сепак станува збор за физиолошко пелтечење. Што значи, тоа само од себе ќе се повлече? Да, само од себе. Имаме спонтано оправување. Кај некој различно. Значи, кај некој може за кратко време, кај некој може малку подолго време да трае тоа физиолошко пелтечење. Значи, имаме спонтано оправување и заради тоа што тоа е настанува како резултат на физиолошкиот одраз на целокупната ситуација на мисловен и говорен план што се случува кај детето. И сега тука родителите можат да направат многу грешки и да направат физиолошкото пелтечење да помине во право пелтечење.
Исто така, тука сакам да напоменам дека во овој период не е секое пелтечење физиолошко. Значи, може да се јави и развојно пелтечење. Симптоматологијата е различна и затоа ги охрабрувам родителите, без разлика дали се сомневаат дека станува збор за физиолошко пелтечење, да се обратат кај нас за проценка. Значи, физиолошкото пелтечење, повторно ќе повторам, се карактеризира со повторување на цели зборови, фрази и реченици. Детето ги повторува зборовите и фразите, а додека кај правото пелтечење, на развојното пелтечење имаме повторување на гласови, слогови, потоа имаме напнатост, па се појавуваат грчеви, тие грчеви може да бидат клонични, тонични, се појавуваат блокади. Значи, имаме разлика помеѓу физиолошкото и развојното пелтечење. Значи, доколку има грчеви на лицето, тикови, тогаш за што се работи за? За развојно пелтечење, кое што треба да направиме проценка. И во развојното пелтечење имаме неколку форми. Значи, имаме гранично, кое што се наоѓа на границата помеѓу физиолошко и право пелтечење, почетно, преодно и напредно пелтечење. Во тој случај децата свесни се дека пелтечат? Па не во сите фази. Не во сите фази. Најсвесни се кога е преодно и напредно пелтечење. А го споменавте неколку пати стресот. Доколку детето почне ненадејно да пелтечи, а претходно имало нормален говор, родителите обично прават некакви анализи што се случило во изминатиот период, дали имало некаков стресен период, бидејќи постои убедување дека стресот е главен причинител на овој проблем. Кога станува збор за причините за појавата на пелтечењето, постојат голем број на предрасуди и дека стресот го предизвикува пелтечењето и тоа е една предрасуда. Стресот не го предизвикува пелтечењето, стресот може да биде тригер фактор за да го провоцира пелтечењето кај лица кај кој што има предиспозиција и да го храни, односно да го одржава пелтечењето, да ја влошува клиничката состојба на самото пелтечење. Значи, ние живееме во едно стресно време, голем број на деца, не можеме да се заштитиме од стресот. Голем број на деца се изложени на стресни ситуации, но голем број од нив не развиле пелтечење. Нормално е родителите, кога ќе се појави пелтечење, да се вознемирени, да прават анализи, да барат причина зашто се појавило таквото пелтечење, па го поврзуваат со некои стресни ситуации, почнуваат меѓу себе да се обвинуваат, значи тие се преплавени со негативни емоции, но тоа не му помага на детето. Значи, не му помага само таа анксиозност која постои кај родителите, може да ја пренесат на самото дете и да ја влошат целокупната атмосфера, се пренесува на детето. Е, сега, родителите треба да знаат дека не се виновни за појавата на пелтечењето. Значи, да не се обвинуваат. Други механизми се причина за појава на пелтечењето. Значи, родителите немаат вина. Детално ќе разработиме кои се ненамерните грешки што ги прават родителите, што може да го влошат проблемот и како да постапат доколку нивното дете почнало да пелтечи. Но ја би сакал уште неколку прашања кои што се поврзани со физиологијата, би рекла, на пелтечењето. Некогаш вела дека детето кое што пелтечи како последица на стрес, сега вие споменавте дека тоа е еден од многуте тригер фактори на овој проблем, но еве уште едно убедување дека пелтечи само на мајчиниот јазик, но не пелтечи и кога зборува странски јазик. Дали е тоа точно? Вака, сега ние на пелтечењето гледаме како проблем, моторен проблем. Значи, моторен проблем, застегната е моторната компонента. И детето дали е двојазично, повеќе јазично, значи ќе пелтечи на сите јазици кои добро ги владее. Во колку, значи, сваќањето дека детето не пелтечи на стран јазик е неточно. Детето во колку го владее вториот јазик, ќе манифестира пелтечење на вториот јазик. Околку не манифестира, значи не го владее доволно јазикот. Значи тоа може да располага со мал фонд на зборови, многу малку го употребува и немаме можност да го манифестира пелтечењето. Значи пелтечењето кај двојазичните, повеќе јазичните, на сите јазици на кои што ги владее, добро солидно ги владее, ќе се појави пелтечење. Разлика имаме во формата и во фреквенцијата. Потешка форма ќе има на јазикот кој што најдобро го владе. Дали е тоа мајчиниот или некој друг јазик кој што најдобро го владе, а фреквенцијата ќе биде поголема на јазикот кој што понедобро го владе. Го владе, али не како првиот јазик. Исто така, кога станува збор за пелтечењето, постои уште едно неточно убедување дека детето кога ќе почне да пелтечи, не треба да се изложува на учење на друг јазик. Значи, тоа не е точно. И таквото сваќање не е точно. Значи, пелтечењето не треба да биде причина детето да не се изложува на совладување на втор јазик.
И кога го третираме пеотечењето, значи тоа се третира на истиот начин на сите јазици кои што ги владе. А дали децата што пеотечат, овој проблем го немаат кога пеат? Е, тоа, тој став е точен. Значи, праксата покажува дека децата кои што пеотечат, кога пеат, не пеотечат. За ова немаме сигурни докази, но има неколку теории. Првата теорија е дека различни делови на мозокот управуваат со пеењето и со говорот. Значи, десната хемисфера се смета дека го регулира пеењето, а додека левата хемисфера го регулира говорот. Исто така, втората теорија е дека на ист начин не ги користиме гласилките и говорните органи, односно устната, кога пееме и кога зборуваме. И третата теорија е дека функцијата и формата на комуникацијата кога зборуваме и кога пееме е различна. Кога зборуваме, комуникацијата има двонасочност. Детето не може да ја контролира, не знае кога ќе биде прекинато, прекинат неговиот мисловен процес, односно не може да има сигурност во таа комуникација. Мора да направи ментален напор да формира собствен исказ. Додека кај пеењето, комуникацијата е еднонасочна, значи може да се контролира. Второ, користи меморирани зборови, односно текст кој е напамет научен и нема потреба да направи сложен ментален процес да формира собствен исказ. Значи, кога пееме, мозокот поинако функционира, поинако ги користиме говорните органи, комуникацијата, немаме временски стрес, временски притисок, исто така немаме комуникацијски притисок, користи текст кој што е напамет научен и заради тоа е причината заради тоа што кај децата кои што пеотечат, кога пеат, не се појавува пеотечењето. А кога шепкаат, не се ова исто? И кога шепкаат, се олеснува грчот и ние ше имаме метода на третирање на пеотечењето со помош на шепотење. Зошто кај децата што пеотечат проблемот се влошува кога се под обсервација? Кога имаат некаков јавен настап, и на училиште кога ги испрашуваат? Па овака, ако станува збор за дете кое што е на училишна возраст, значи тука пеотечењето по долго време перзистира. Значи тука очекуваме дека кај тоа дете ќе имаме потешка форма на пеотечење, каде што веќе тоа има некоја искуство со јавните настапи, одговарање, каде што се појавиле грчевите, има страф од говорната средина. Кај таквите деца имаме појава на секундарни психолошки симптоми. Имаме створено слика за себе како лице кое што пелтечи и самата говорна ситуација им представува стрес. Ако го одговарат и самата ситуација кога треба да одговара, прво се плаши од прашањата, дали точно ќе одговори, второ се плаши дали ќе се појави пелтечењето, се наоѓа во брзински стрес, побрзо да кажам, за да се ослободам од оваа непријатна ситуација, дали наставникот ќе ме и слуша или ќе ме прекине, дали моите сокласници, другарчиња ќе ми се насмеат или ќе ме сожалат. Затоа, децата кои што пелтечат бараат да одговараат повеќе писмено отколку устно. Овие деца често се етикетирани во средината. Што значи тој дополнителен притисок? Секако дека етикетирањето е дополнителен притисок со овие деца. Овие деца уште од најрана возраст се изложени на врсничко малтретирање, булинг, подсмевање, сожалување, стигматизација, етикетирање. Понекогаш е заради самото пелтечење, но понекогаш е и заради таа несигурност, заради таа анксиозност која тие ја чувствуваат кај овие деца и заради таа само ниска самодоверба, самопочит кон себе. Етикетирањето доведува до влошување на самата состојба по пелтечењето и доведува до појава на социјална анксиозност. Кај овие деца, тие деца почнуваат да се плашат од говорните ситуации, да ги избегнуваат говорните ситуации, да се изолираат и затоа, покрај тоа што бараме најдобри начини за да го третираме пелтечењето, мора да работиме малку на подигање на свесноста, дека овие деца се паметни, способни, дека историјата е полна со голем број на паметни лица кои што пелтечеле и кои што дале голем допринос за општеството и да им овозможиме да ги развијат своите максимални капацитети. А дали е точно дека децата кога се мали не се свесни дека пелтечат?
и дека всушност они на почеток немаат никаков проблем, се додека не го ја почувствуваат реакцијата на средината. Овака сега пелтечењето кога се мали не се свесни точно, затоа што пелтечењето почнува во полесна форма. Значи, дисфлуентниот говор е тежок говор. Исцрпувачки говор. Значи, детето пелтечи, се појавуваат грчеви, тоа е изморено, истоштено и затоа често пати барат некои стратегии и механизми за да си голеснат пелтечењето. И тука се тие тикови кои се појавуваат затоа што детето во еден даден момент заприметило дека ако ги стисне очите, направи некое движење со главата, со раката, ќе си голесни пелтечењето. Но овие тикови за кратко време се ефикасни, затоа што се во почетокот се свесно ги користи, а покасно се автоматизираат и ја продолжуваат целокупната клиничка слика сложеността. Е, сега, детето кога почува да пелтечи, тоа пелтечење не е толку тешко. Значи, полесно е, имаме само заплеткување, повторување на гласови слогови, немаме напнатост и затоа детето нема реакција од средината и затоа детето не е свесно. Покасно состојбата со говорот се влошува, значи почнува да се појавува поголема напнатост во форма на клонични грчеви, патонични грчеви, блокади и самото дете почнува да станува свесно дека таквиот говор му е тежок. Исто така имаме и реакции на околината. Е сега, какви ќе бидат тие реакции, многу зависи од самиот начин како детето ги примило. Значи ако се во форма на подсмев, значи ќе стварат падна самодовербата, фрустрација и така натаму, но ако нормално разговараме, детето ќе биде подготвено и ќе знае зошто тоа се појавува такви одговор кај него. Значи, не станува збор дека тие се чувствуваат подобро на почетокот, него на почетокот пелтечењето е полесно. Во поинаква форма, во поинаква форма. А како родителите да реагираат ако нивното дете почне ненадејно да пелтечи? Сега, родителите најчесто реагираат анксиозно, кога ќе се појави првото пелтечење, кога ќе го забележат пелтечењето на своето дете и почнуваат да ги посматраат, да ги анализираат, да го анализираат секој нивни изговорен збор, да ги корегираат. Никогаш им ги довршуваат зборовите? Ги довршуваат, значи, ги довршуваат затоа што, видите, не е лесно да го гледате своето дете како се измачува да ви каже нешто. И затоа тие со најдобри намери му ги довршуваат речениците. Значи, тоа не е добро за самото дете, но родителите се едноставно приморани да му помогнат во тој момент. Значи, таквото обсервирање, таа анксиозност, тие ја пренесуваат на детето. Детето почнува да се осеќа дека е стално под некој мониторинг, под некоја контрола, станува свесно, почнува да се фиксира на говорот, на грешките кои што ги прави и се ствара свесноста, односно фиксација на говорот и детето ја губи самоконтролата и почнува и на најмали говорни ситуации да се фрустрира. Значи, родителите не треба да ги поправа децата, не треба да ги враќаат назад да го изговорат повторно. Значи не треба ништо. Не треба тоа да го прават. Значи треба најнормално да се однесуваат. Значи треба да му кажат. Така, но некогаш и невербално испраќаат порака дека е напорна комуникацијата, дека го сожалуваме. Значи тешко е да гледате дете кое што се измачува, кое има клонични грчеви блокади. Но родителот треба да биде трпелив, да му дава поддршка, да разговара со детето за неговиот проблем. Отворено да разговара, бидејќи ако дури не разговара... Дури кога е развојно, доколку е физиолошко нарушувањето? Физиолошко не, за физиолошкото не, него веќе... На која возраст започва да се разговара? Зависи од формата. Зависи од формата, значи треба да дојде да направиме некоја проценка, да видиме дали станува збор за развојно пелтечење или физиолошко, пелтечење. Физиолошкото е физиолошки одраз. Значи имаме интензивен говорен развој, мисловниот процес, па детето нормално е да се заплетка. Дали тука може грешка родителите да направат? Може да направат грешка, затоа што тие го карактеризират како развојно пелтечење и почнуваат да ги корегираат, да му го скренуваат вниманието и детето најнош од еден физиолошки процес ќе направиме развојен процес, проблем кој што потоа треба да се третира. Значи голема улогата на родителот, голема улога во улога и на родителот процес. И на околината, на целата околина која што нај во која што со која што најчесто детето се среќава. Во кој момент еве треба родителот да го однесе своето дете на лекар, односно кај логопед претпоставувам, дали во првиот момент кога ќе го забележи пелтечењето за да се утврди дали е развојно или физиолошко, може ли да се почека
Да видиме сега, дали ќе помина само од себе. Најфрустриращка која станува збор за пелтечењето е таа променливост на пелтечењето. Затоа што имаме периоди кога имаме лош говор, тежок говор, кога детето пелтечи, и имаме периоди најнаш потоа детето почнува нормално да се зборува. Па родителите често пати се во заблуда и не можат да го сватат сериозно проблемот. И не го носат на време детето на проценка и за третман. Кај пелтечењето владее правилото колку порано, толку подобро. Затоа што времето од појавата на пелтечењето до барањето на помош, односно започнување со логопедскиот третман, во колку е пократко, прогнозата ни е подобра. Зошто? Затоа што краток е периодот, детето нема да има можност да најде само своји стратегии, компензаторни механизми, еве како што се тиковите. Значи, детето станува свесно дека говорот му е тежок и бара начини самото да си го олесни. Најчесто тие се погрешни начини. И на крајот ќе добиеме дете кое што има пелтечење со потешка клиничка слика, пропратено со тикови, тука прогнозата е малку по-неизвестна. Значи, во колку е пократок периодот, тогаш немаме такви компензаторни стратегии, родителот нема време доволно за да направи некоја грешка и затоа и прогнозата ни е по-добра. Но во принцип неизвестна е прогнозата. Можете да гарантирате дека ако се почне навреме со третман дека ќе се реши проблемот? Овака, тоа прашање најчесто ни го поставува, дали пелтечењето може да се надмине? И да и не. Значи, ние имаме голем број на деца кои што го надминалете, гледате дека од 5% во развојниот период 80% го надминуваат. Тие 80% го надминуваат и со помош на логопедски третман. Значи, имаме доста добри резултати во третирањето на пелтечењето. Кај некои форми успеваме да ги надминеме, а некои останува да го пратат детето во текот на целиот живот и да бидат една од карактеристиките на неговиот говор. Е сега, прогнозата и успехот од третманот зависи од повеќе фактори. Прво, како што кажав, од времето, кога дошле на третман и кога се појавило. Најчесто, например, тоа е огромен временски период. Потоа зависи од возраста, ако е детето помало, значи полесно, значи процентот на деца кои што го надминале пелтечењето е поголем, потоа зависи од формата, значи ако е почетно, гранично пелтечење, тука имаме подобри резултати, ако е перзистентно, развојно пелтечење, каде што имаме, веќе детето створило слика за себе како лице кое што пелтечи, кое што веќе има и страф од говорните ситуации, тука малку прогнозата е неизвестна, ма да имаме и тука ситуации кога сме успеале да го надмине детето пелтечењето, и многу зависи од мотивацијата. Значи, детето кое што е мотивирано, тоа прави чуда. А за жал, кај децата со пелтечење, мотивацијата е многу ниска. Дали од таа сама ниска самодоверба, самопочит, па не се редовни, не се доследни во примената на техниките кои што ги работиме. Ги работиме за време на логопедскиот третман. Ние во амбулантски услови можеме многу брзо да добиеме флуентен говор. И детето мора тој флуентен говор да го практикува и во социјалната средина. Но тешко се одлучуваат да почнат да го практикуваат во социјалната средина. Ке ги вклучиме и гледачите. Од овој момент почитувани, емисијата ќе биде контакт на доцент доктор Силвана Филипова, логопед, директорка на Заводот за рехабилитација на слух, говор и глас, е во студиото на Телма. Таа ќе даде одговори на сите ваши дилеми. Имаме бројни прашања поврзани со темата, така што ние што ќе се вклучат во емисија, ќе ги замолам со што да имаат што по-конкретни и по-кратки прашања. Продолжуваме понатаму, од што зависат какви вежби ќе бидат применети, бидејќи понекогаш и родителите работат во домашни услови, еве јас најдов дека тие ги базираат вежбите на повторување стереотипни реченици во кои се менува само еден збор. Советувате ли нешто такво? Не. Ака сега, пелтечењето е најстаро говорно нарушување. Значи, се знаело за пелтечењето уште пред, во 5-тиот век пред нашата ера. Демонстен имал пелтечење, кој е успешно успел со своја метода да го надмине. И во третманот на пелтечењето има во литературата се среќаваат околу 200 методи. Околу 200 методи. Секога станува збор за третманот на пелтечењето, важи правилото лесно се третира, тешко се лечи. Но сепак, пелтечењето во својата сложена структура е научено однесување и со некој друг вид на научено однесување може да се надмине.
Постојат голем број на вежби, вежбите и методи, зависат која метода, зависи од формата на пеотечење. Значи, ако е физиолошко, тука нема да третманот ќе биде инструктивен, ќе му дадем инструкции на родителите. Од возраст, ако е помало детето, тогаш работиме индиректно преку игра. Ако е поголемо, значи работиме директно. Логопедот одлучува која метода најдобро и прави проценка најдобри резултати, пошто една метода може кај едно дете да даде резултати, кај друго да немаме резултати. И најчесто ние ги користиме интегративните методи, што каде значи, што интегрираме повеќе техники од различни методи. И сега тоа што го наведовте стереотипно, значи не гледам каква е зошто би која е целта на тоа стереотипно повторување. И нема цел и тоа е несериозен пристап во третманот на детето ако го практикувате некои стручни лица, значи или ако е советуван родителот од некој стручно лице. А што велите со тоа да се земе здив, па потоа да се изговори? Точно, тоа се дел зборат од вежбите за дишење и дел од тие стратегии кои што самите пациенти си ги изнаоѓаат. Значи, тие за да си го олеснат својот говор, имаат голем број на стратегии, применуваат голем број на стратегии, дури некои од тие стратегии се позитивни, па ние ги користиме во изготвување на некои нови методи. Е сега тоа кога зимаат они воздух или издишуваат воздух, значи си го олеснуваат говорот заради тоа што при наглото вдишување и издишување гласните жици се раздвојуваат и се намалува грчот. Исто имаме и со шум третман, кога пред да почне да изговара или првиот глас го изговара прво со шум и во почетокот тоа изговарање на шумот е малку поупадливо, покасно е неупадливо, али функционира. Доволно ли се вежбите само кај логопедот или е необходно детето да работи во домашни услови? Родителот мора да биде вклучен. Значи, родителот мора да биде вклучен, не само да биде вклучен, него тој треба да биде и активен учесник, затоа што прво станува збор за негово дете и децата најдобро учат во домашна средина. Родителот треба да бара од логопедот да му кажува во секој, да му го кажува секој чекор од третманот. Што прави, зошто таа вежба ја прави, која е целта на вежбата, што сакаме, што очекуваме да постигнеме. Значи ние имаме родители кои ќе ги прашате што работите со дефектологот или што работите со логопедот, не знаат да ви кажат. Значи родителот мора да бара да биде едуциран. Кога станува збор за пелтечењето, тој дури треба да се едуцира да ги применува и техниките кои што ги вежбаат за време на третманот во домашна средина. Затоа што, реков, ние во амбулантски услови ќе предизвикаме флуентен говор, но тој говор мора да се вежба и да се примени во социјалната средина. Родителот е најдобар терапевт. Нема подобар терапевт од мајката. Од мајката? Како да ги мотивираат? Како ги мотивирате децата еве тој флуентен говор да го применат и надвор од па имаме многу методи кои што се применуваат во надвор, но ние за жал тука многу малку излегуваме со децата надвор да работиме во таа социјалната средина. Значи има методи кои што го практикуваат примена на техниките во социјалната средина. Ние тоа го правиме преку демонстрирање на улоги, на пример. И комбинираме како драматизација. Драматизација. Јас сум сега продавач, вие сте купувач, ти ќе пелтечиш, јас ќе бидам незгодниот продавач, па ќе гледам такви ситуации. Тоа е терапија на драматизација, кога земаат улоги или сега, земи го телефонот, па јави се до автобуска, праша и користи ги техниките. Значи, ги ставаме во некои такви стресни ситуации, кои што се стресни. Прво правиме листа на најстресни ситуации, кои му се најстресни на детето, и почнуваме да го десензибилизираме. Да го десензибилизираме. Потоа имаме вежби на имагинација, значи замислете си сега дека се наоѓаш во некоја стресна, па во релаксирана ситуација. Значи има многу методи, многу вежби со кои што може детето да се мотивира. Но пред се е битно да тоа доаѓа редовно на вежби. Имаме проблем со лицата кои што пелтечат, не се доследни во доаѓањето, немаме континуитет. Значи вие ако дојде еднаш во месецот или еднаш во 2-3 месеца, губите континуитет. Имаме двајца гледачи кои што очекуваат да постават прашање во денешната емисија. Добар ден за првиот од нив. Добар ден. Добар ден, во програма сте, ве слушаме, повелете. На телефон е Лидија, ви благодарам што ме вклучивте.
Може би моето прашање нема врска толку со телтечењето, меѓутоа со изговарање на буквата Р на моето дете, кое што веќе е 12 години, а не бевме во можност на нејзина помлада возраст да ја овозможиме логопед за да може да ја научи буква Р да ја изговара. Дали сега има шанси во овој возраст да се научи да се правилно да се изговара и овој глас? Да. Така, ви благодарам за вклучувањето, да го слушнам и следното прашање на гледа, за да не чека, па потоа ќе бидат одговорени двете прашања. Добар ден! Добар ден! Повелете! Здраво, поздрав до докторката. Благодарам. Така, имам 11 години син. Значи, од 3 годишна возраст почна да пелцачи. Така? Од 4 годишна возраст почнавме на логопед со редовни терапии. Значи 4 години бевме на терапија. Се така, се подобри, но сега од таа годишна, од 11 години веќе 6 одделение. Значи секој пат кога ќе отиде нешто ново, ќе му се случи во живото, например, ново оделение, така, се случува. Така, сега повеќе професори, предпоставувам, во 6 оделение, поголем притисок, сега има повторно проблем. Да, повторно и сега е поинтензивно. Поинтензивно, туку почна веќе сам да вели дека тоа му му штети, нели, со другарите, почна да ги одбегнува самите другари да се дружи со нис. Така, а сега кога е дома со мене, кога е дома, значи, нормално си зборува. Значи, само има проблем. Има некој период кога ќе се случи, само не знам у тај период дали јас да му кажам, или он го зна веќе, значи, ги знае самите вежби, како воздух да зема. Се тоа се, значи, сам ги знае и он е свесен и само не знам дали јас да го предупредувам или не. Така, ви благодарам за вклучувањето во денешната емисија. Повелете. Вака, сега имаме првото прашање, значи, за гласот Р на 12 годишна возраст. Треба да се обидите, значи артикулацијата се коригира, може да се надмине некаде до 7-8 година, пошто тогаш веќе почнува говорот да се стабилизира и како што е таков да останува. Но имаме ситуации, значи јас лично имам ситуации кога и на поголема возраст, дури студент, да коригираме артикулаторен проблем. Значи гласот Р зависи од мотивацијата на детето и колку ќе сака да вежба, треба да се обидете и да дојдете да пробаме. Мислам дека може да се успее и дека можеме да успееме да го добиеме, бидејќи некогаш еден глас може да прави голем проблем понатаму во комуникацијата, во изборот на професија и така натаму. Така, а што е со второто прашање? Второто прашање, значи детето почело да пелтечи во раниот развоен период, предучилишна возраст, со вежби успеале да го коригира, да го надмине. Сега се наоѓа во една фаза кога има промени и имаме рецидив. Мајката треба да се однесува најнормално со детето. Детето треба, мој совет е да повторно да се обратат кај логопед, да ги повтори техниките и вежбите, бидејќи кажа дека делувале, за да за кратко да ги повторат, и да вклучи психолог. И она што можам да и го советувам е да го подготвува кога треба да се случи некој, не да го коригира говорот, него да го подготвува детето, кога треба да се случи некој нов настан, бидејќи новата говорна ситуација му представува стрес. Значи, прво ќе се обратите повторно до логопедот кој што го вежбал, тој најдобро го знае, да ги повтора техниките, да видат кои функционираат, и психолог малку таа психотерапија да ја примени. Уште еден гледач ќе вклучиме. Добар ден за неко. Добар ден за следниот гледач кој што очекува вклучување во денешниот магазин за родителство 0 плюс месеци. Се надевам дека успешно ќе го вклучиме. Дај бе, веќе слушам обиди за вклучување. Добар ден. Добар ден. Повелете. Така, сакаме да ја прашаме докторката за логопед. Се работи за внук ми. Така?
Тоа има 10 години, значи кога почна веќе да зборува, тој беше со зборувањето многу добро. Сеја пред, да кажам, како не пуна година, почна со дуговлачење како на тткање со зборовите. На која возраст рековте дека е? Па 10 години. 10 години. Да не имате никој подпрашања? Па, нема само тоа, дали има доктор. Добро, да ви благодарам за вклучувањето во програма. Се не знам од каде се луѓето, ако се од Скопје може да дојдат да направиме на проценка, да видиме точно за каква форма на пелтечење се јавува и зошто се појавило така на толку доцна возраст, бидејќи обично на таа возраст се рецидиви. И да се започне со третмен ако има потреба. Ние во заводот сега почнавме да работиме и со биофидбек. Значи биофидбекот ни помага да малце го опуштиме детето, да го релаксираме, говорното дишење да го среди, така да имаме и доста добри резултати со таа метода во третменот на пелтечењето. Значи најдобре да дојде да направиме проценка и да видиме дали е за третман или само советодавно ќе му дадеме некои совети за домашна примена. Во кој случај ве советувате психотерапевт да биде вклучен во овој процес? Па овака, психотерапевтот... Или детски психијатар седно? Детски психијатар или психолог би требало да биде вклучен во сите оние, кај сите оние форми на пелтечење, кај кои што имаме веќе створено свесност за пелтечењето, каде што детето ги избегнува говорните ситуации, се појавува страф од говор, каде што има створено слика за себе како дете кое што пелтечи. Значи, тоа се тие понапредните форми на пелтечење, каде што детето веќе е фиксирано за говорот. И кога му е флуентен говорот, тоа постојано го исчекува пелтечењето, кога ќе се појави. Кај таквите деца имаме еден зачаран круг. Значи, страф од говор, се појавува пелтечење. Кога пелтечењето ќе се појави, уште е поголем стравот, пелтечењето е уште појако и цело време се движи во тој магиепсен круг. И тогаш, покрај логопед, потребно е да се вклучи и психолог или детски психијатар, но за жал многу малку ние тој мултидисциплинарен и интердисциплинарен третман го применуваме кај нас во нашата држава. А очигледно дека е многу корисен. Да, многу корисен, бидејќи многу полесно би се надминувале проблемите. Чисти... Само довербата е исто тука многу важен сегмент во совладувањето на проблемот. Најважно. Покрај техниките кои што треба да ги совлада, самодовербата е најважна. И затоа велиме дека треба да ги вклучуваат во говорни ситуации. Најчесто родителите му помагаат, барат од наставниците да не одговара усно, него да биде тоа по писмен пат, ги заштитуваат од говорни ситуации кои што му се стресни. Значи детето треба да се става во говорни ситуации. Значи тогаш полека се десензибилизира. Значи преголемата заштитување не е добро. Да. Напротив, треба децата да бидат изложени на ваков тип на говорни провокации. Треба да ги охрабрува да не ги избегнуваат говорните ситуации. Треба да им се каже дека тоа е... На секој може да му се случи да се појави дисфлуентен говор. Значи, имаме и дисфлуентен говор и кај луѓе кои што не пелтечат, кога сме заморени, кога сме вознемирени, нервозни, може да се случи нашиот говор да биде дисфлуентен. Колку често работите со деца кои што имаат проблем со пелтечење? Па во моментот, искрено да ви кажам, имам само едно дете кое што е со пелтечење, повеќе ми се деца со аутистичен спектар на нарушување, мада имаме колешка во заводот која исклучиво работи со пелтечење и е специализирана за овој вид на нарушување. Има доста мали пациенти со ваков проблем? Има. Околу 5% кажавме дека од децата во предучилишна возраст поминуваат во некоја фаза или некоја форма на пелтечење. Значи, само родителите некогаш многу касно се јавуваат. Значи тоа да не биде сублимато денешната емисија и клучниот заклучок дека што порано толку подобро. Да. Во тој случај успешно и трајно може да се реши проблемот. Во минатото сме имале повеќе, сум имала јас лично повеќе лица со пелтечење, на пример од 10, 8 ќе се истретират и ќе имаат успешна прогноза. Кај две може да остане да, али и кај тие две кои што остануваат од тие 10, а пелтечењето е по-лесно. Значи, кај тие дечиња кои што не можеме да го надминеме пелтечењето, со помош на техниките им го леснуваме да биде по-лесно пелтечењето, да пелтечат по-лесно, да не биде толку исцрпувачко. Значи, во секој случај придобивките се големи. Да се носат со пелтечењето, да не им смета, да
учествуваат во тие социјални интеракции, во тие во комуникацијата, во јавни настапи. И за жал кај нас немаме ние здруженија кои што се за лица со пелтечење, ве не сте слушнале, во Америка ги има. Таму тие се организираат годишни средби, каде што секој има некој тренирана јавен настап. Ете, една добра идеја може би тоа да се да се изорганизира кај нас. Јас ви благодарам многу за вашето денешно гостување во магазинот за родителство 0+ месеци. Зборувавме за една тема која што воопшто не е ретка очигледно во детска возраст, бидејќи споменавте на вистина голем процент од деца се соочуваат преку со тоа физиолошко пелтечење, кое што се разликува од развојното, но и тука и развојното, а логопедите се тие кои што ќе треба да направат дистинкција за што точно станува збор и да се предложи точно која терапија би дала ефект. Да. Што порано и толку подобри резултати. Ви благодарам за гостувањето. Благодарам за поканата. Почитувани, ова беше се во денешната емисија. Се гледаме повторно во магазинот за родителство следниот понеделник, а од вторник до петок гледате Телма Амбуланта, кога заедно учиме за нашето здравје. Имајте пријатен ден.